10 години од како започна со изградба. Денес во Джепчиште беше пуштен во употреба новиот објект на училиштето Герг Кастриот Скендербек. Со тоа новата учебна година за учениците од ова населено место ќе започне да се изведува на време. Определбата на општината тоа е на градоначалникот и неговите соработници секогаш биле да се работи на создавање што подобри услови во образованието процес за новите генерации. Во широкиот спектар инвестиции за подобрување на условите во нашите училишта. Успешно се заокружува работите на успешен почеток на образовниот процес и во ова училиште. Станува збор за инвестиција во вредност од околу 46 милиони денари. Да се има значи еден објект кој што ќе им одговара на предизвиците на едно нормално одвивање на воспитно-образовниот процес во за секој училиште во земјава, па се разбира и за учениците од оваа подрачје. И ова значи ние инвестиравме 46 милиони денари капитални инвестиции, иако имаше периодично значи прекини на работата, али ја постигнавме целта, значи Министерството за образование и наука на Република Македонија и владата на Република Македонија, значи ние ги обезбедивме финансиските средства и денеска значи веќе со почеток на учебната година, значи ние свечено ја отвараме ова училиште. Во новата зграда ги учат околу 360 ученици. Додека во училиштето, сместени во 13 паралелки, настава посетуваат вкупно 800 ученици од Порој, Джепчиште и Јермово. Училиштето почело да се гради во 2002. Еве ова година стана една декада што се пушти во употреба, иначе беше многу на многу лоша ситуација. Во ова училиште учат ученици од двете села, Джепчиште и Порој. Има околу 800 ученици и подрачно училиште Герма кој има таму посебно училиште. Во ова година овде сме планирале да ни учат 13 паралелки. Во дворот на новиот училишен објект беа истакнати македонското и албанското знаме. Меѓутоа манифестацијата започна со интонација на химната на Албанија. Заменик министерот за образование Незири со образложение. Мислам дека не би требало да се посвети внимание за некои елементи кои што не е прв пат денешно се случува. Значи тоа се случува и минатото, никогаш не биле поставени вакви прашања во оваа насока, пошто во главно значи учениците се одвива наставен на албански наставен јазик. Тоа мислам дека не би требало да се коментира ниту да се даде некоја изјаснување од ова. Покрај представници на тетовската локална власт, на официјалното пуштање во употреба на училиштето во Джепчиште присуствува и министри од владата на Република Македонија.